Некои од граѓаните велат: „Абе, тоа не се мачка на леб. НАТО и ЕУ не се мачкат на леб.“ Да, ама НАТО и ЕУ носат леб. Носат леб за дома, за да имаме подобар живот, за да имаме повеќе пари во секое семејство, за да имаме квалитетна инфраструктура. Затоа сите земји се борат да станат членки на НАТО и на Европската Унија. И еве не, сплотени заедно, ние ќе бидеме до крајот на годината 30-та земја членка на НАТО. И сакам овде прво во Шуто Оризари да ја споделам и убавата вест. Пред неколку часа се вратив од Берлин. Бев на средба со Меркел, со Макрон, со лидерите од Западен Балкан, премиерите на Хрватска, на Словенија, Фредерика Могерини. Нашата заедничка земја конечно отвара поглавја, почнува да преговара. Тоа значат фондови, тоа значат пари за нашиот народ, тоа значи перспектива, тоа значи систем, тоа значи иднина, почитувани мои сограѓани. Знаете дека за тоа се бориме. Знаете дека животот сакаме овде да го донесеме. Европа да ја донесеме овде. Во Шуто Оризари, во Скопје, во Струмица, во Тетово, во Охрид, во Куманово, по цела наша земја. Затоа што преку глава ни е да гледаме како децата ни ја напуштаат земјата. Ние сме работници, можеме дома да живееме подобро. Само бараме шанса да бидеме нормална земја.